Гостиварец од Скендер Шајини понатака талка по институциите каде 20 години бара да му дадат државјанство. Во ноември минатата година од полициската станица Гостивар за да биде државјанин на Македонија, му побараа дека треба да достави уште потврда од гостиварскиот суд дека не е осудуван. Шајини потврдата ја извади, но државјанство не доби. Проблемите продолжуваат сега во полиција, ми бараат потврда сега од Кичевскиот суд дека не се водат други кривични дела, а истата потврда е доставено тоа известие дека не се водат други кривични дела против мене, и така да само ме малтретираат од месец на месец, дојди после недела, дојди после две недели, и така само ме шетаат горе-доле. Поради немање на државјанство, Шајини цел живот живее во изолиран свет. Иако е роден во Гостивар, тој нема право на здравствено осигурување, вработување, социјална помош, ниту пак има можност да го напушти градот. Судбината на Шајини, според проценките на невладините организации, ја делат околу 5000 лица во Македонија. Велат дека и во матичната книга на родени има случаи каде не се запишани по три генерации. Од невладината Месечина велат дека сега постои поголема свест и така наречените фантоми сакаат да извадат државјанство, но ова право не може да го остварат, затоа што нивните родители немаат никакви документи. Оттаму сметаат дека проблемот не може да се реши наеднаш, туку секој случај треба да се разгледува поединечно. За таа цел неколку организации започнаа со спроведување на проектот надвор од кругот невидливи за општеството. Случаевите не се иста проблематика. Она што ние велиме е да почнеме случај по случај да го решаваме. Меѓутоа, за да не трпат генерациите кои што понатака доаѓаат, да им се даде некаква идентификација која што прво ќе дозволи тоа семејство, тоа дете да влезе во општеството, за да може да се школува, да има здравство, родителите да имаат право на користење на социјални бенефиции. Од Министерството за труд и социјална политика неодамна соопштија дека работат на решавање на овој проблем. Според нив треба најпрвин да се направат законски измени и да се воведе регистар на овие граѓани. Во меѓувреме Шајини не гледа надеж дека ќе извади државјанство, документ кој го бара две децении. Бара државата во која што е роден, ако не сака да го прифати, веднаш да го депортира во било која земја.